медиуми, волонтери, донатори, партнери, дами и господа. Секоја година во меѓународното движење на Црвениот крст и Црвената полумесечина го одбележуваме 8 мај, Светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина, во чест на Анри Динан, основоположникот на нашето движење. На тој ден, ширум светот, националните друштва на Црвениот крст и Црвената полумесечина преку пригодни активности ја подигаат свеста за значењето на нашите основни принципи и вредности и организираат најразлични активности за привлекување на нови членови и волонтери во движењето и одавање признание и благодарност до нашите партнери за поддршката која ја обезбедуваат на Црвениот крст и Црвената полумесечина. Исто така, во периодот од 8 до 15 мај, традиционално ја одбележуваме и Неделата на Црвениот крст на Република Северна Македонија со пригодни активности ширум државата. Низ годините, Црвениот крст на Република Северна Македонија прерасна во современа организација која дава посебен придонес во унапредување на социјално-хуманитарните и здравствено-превентивните состојби на различни категории на население во државата. Нашето национално друштво исто така дава посебен придонес во вршењето на помошна улога на власта во државата, пред се на полето на обезбедување на помош и поддршка за населението погодено од природни катастрофи и катастрофи предизвикани од човекот. Но акцентот на нашите активности во изминатата година беше ставен на справување со последиците од глобалната пандемија предизвикана од COVID-19. Годинава, 8 мај, Светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина, во движењето се одбележува под мотото „Незапирливи“. Во голема мера, слоганот на овој наш годишен празник се должи на напорите на нашето движење да одговориме на последиците од коронавирусот. Се она што направивме и што направија волонтерите и службите беше во функција да им се помогне на луѓето за подобро да се справат со пандемијата. Во 2020 година, секој 12-ти човек во светот доби одредена поддршка од Црвениот крст и Црвената полумесечина. Било тоа да било лично во форма на психолошка поддршка или материјална или друга помош, или пак онлајн упатство или информација на социјалните платформи за заштита од COVID-19. Решителноста да помогнеме во заштита на луѓето во нашата заедница беше навистина зачудувачка. Тоа навистина не прави незапирливи. Задоволство ми е што денес ќе зборуваме и што ќе гледаме содржини од активностите на нашите општински организации на Црвениот крст, кои посветено работеа во изминатите години и кои правеа позитивна разлика во заедниците. Вашиот придонес е клучен за подобрување на добросостојбата на ранливите категории и зајакнување на отпорноста на заедниците. Ние сме многу горди на вас. Ви благодарам за вниманието и уште еднаш примете најискрени честитки по повод 8 мај, Светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина.